Иако детската градинка Павлина Велянова запишува деца во текот на 12-те месеци од годината, сепак почетокот на септември и овде официјално го означи стартот на новата воспитна година. За сега, бројот на децата кои ја посетуваат детската установа е приближно ист во однос на изминатите години, при што се прават напори тие да бидат пропорционално распоредени во нејзините 4 клонови. Пригодна свеченост по повод започнувањето на новиот воспитен циклус се одржа во клонот 4 кај градскиот пазар, каде дојдоа и дел од децата роми, опфатени со проектот за нивна инклузија, а што се реализира веќе 8 години. За оваа воспитна година се запишани околу 736 деца во сите 4 објекти кои што се во градот Кочани и еден во други просторни услови во село Бели, во основното училиште Свети Кирил и Методи. Од овие деца 171 се ново запишани, а од нив околу 25 се опфатени со проектот Инклузија на деца роми. Овие деца опфатени со проектот Инклузија на деца роми ќе бидат распоредени во големите групи во двата објекти, во клон 4 кој што се наоѓа во близина на пазарот и во клон 2 во близина на фабриката Руентинг. Децата роми кои се опфатени со проектот наменет за нив ќе ги имаат истите услови за престој и воспитување како и останатите деца. И за нив ќе следува истата програма со целодневен престој, но само за нив оваа програма е платена од Ромскиот едукативен фонд. Во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Локалната самоуправа на Општина Кочани и градинката Павлина Велянова. Од Сдруженијето на граѓани АВЕНА искажаа задоволство што од година во година се зголемува бројот на децата роми опфатени со предшколската образовна програма. Секоја година изголемува бројот на децата, значи беше 15, 20, сега до 25 стигнатме. Иначе проектот е финансиран предходно од Ромскиот едукативен фонд. И сега исто финансира фондот Ромски што е, ама помал дел има, значи остава ги надлежности веќе на локалната самоуправа. А деца се вклучени во проектот кои се родени 2009 година, значи пред една година да појде на школа. Предноста за децата кои се опфатени со проектот е што покрај изгрижувањето во градинката имаат можност подобро да го научат и македонскиот јазик, но и да се социализираат со другите деца за да ги надминат бариерите со кои вообичаено се среќаваат нивните врсници од ромска припадност.